Додека чекаат да влезат во Уставот, Бугарите веќе влегоа во македонската историја. Учениците од шесто одделение повеќе ќе учат за Тракија и Одринско отколку за македонската историја. Повеќе нема да ги има ниту картите на Обединета Македонија, тоа ќе биде новата историја која од септември ќе ја учат шестоодделенците. Таа е договорена меѓу Македонија и Бугарија, запишана во протоколот од состаноците на Историската комисија. Поголема застапеност на проблематиката поврзана со античка Тракија и тракијците ќе придонесе за подобро запознавање на културно-историското наследство во регионот. Нови историски факти учениците ќе учат и за Свети апостол Павле, нема да учат за неговата поврзаност со Македонската православна црква. Сугестиите за институционален континуитет меѓу мисијата на апостол Павле и средовековните црковни структури што постоеле на територија на денешна Македонија се неосновани. За овие промени веќе реагираа и историчарите. Универзитетската професорка по историја Катерина Тодороска за Алфа кажа дека наставната програма за шесто одделение наликува како да е направена од страна на бугарски и грчки историчари. Вели, македонските ученици повеќе ќе учат за Тракија и тракиците отколку за македонската историја. Фактички, она што побарале или она што било договорено со нашите колеги од Бугарија, сѐ овдека е внесено. Во секој еден дел нам ни се сервира она што е фактички битно или значајно за тракијците. Треба да истражуваат на кои територии живееле тракијците. Потоа треба да добијат задача да го истражат Одринското кралство. Промени во шесто одделение има и во наставната програма по македонски јазик. Шестоодделенците нема да учат за делото на светите браќа Кирил и Методи, Свети Климент и Свети Наум, како и за севкупната историја и потекло на македонскиот јазик, затоа што власта решила дека тоа повеќе не е неопходно да се знае од следната учебна година. Во делот на содржина потекло на македонскиот јазик нема да изучуваат за старословенските азбуки, за глаголицата и кирилицата, за современото македонско писмо. Значи, учениците едноставно нема да се среќаваат со тие поими и нема да можат да прават споредби со старословенската кирилица и современото кирилско писмо. Кирил и Методи се изостануваат, значи, како наши дејци, просветители, врз основа на што се темели всушност и нашиот јазик и нашата азбука. Инаку, предметот Историја и општество за шесто одделение, за кој договор да се менува постигнаа историчарите, според програмата опфаќа три модули: историја, географија и граѓанско образование. Во историјата ќе се учи за старите цивилизации, античкиот период во историјата на Европа и Балканот. Во модулот географија за ориентацијата на географскиот простор и географијата на медитеранските земји, додека во граѓанското образование ќе се учи за демократијата и законите.